недела како ден, тоа е 26 мај. Настанот ќе биде од 15 до 18 часот. Практично ваков настан досега немаме организирано. Го организираме трите јадра, така да кажам, кои сме против рудникот Иловица. Тоа се Екодолина, тоа се младите на Иловица, на Штука Иловица и Здрава Котлина. Настанот се состои во тоа што ќе тргнеме со автомобили, со моторни возила, низ цела струмичка околина, но и во градот. Така што самиот настан е замислен како, или наслов на настанот е предупредувачки аларм против рудникот Иловица. Зошто предупредувачки аларм? Затоа што веќе некое време владата која што треба да ја одземе концесијата уште од 2016-та, веќе некое време нема никакви сигнали, никакви знаци по однос на тоа прашање. Трпението на народот, трпението на луѓето и на оние кои што не сакаат да има рудник овде, од јасни причини, полека, полека како да почнува да се губи. Јасно е тоа дека мора да се одземе таа концесија и ние сакаме со тој настан да свртиме внимание на поголем дел од јавноста овде и да укажеме дека конечно таа концесија мора да се одземе. Како габарит настанот треба да опфати населени места и поголем дел од градот Струмица, кој ќе, самата поврка, самиот караван треба да помине околу 60 километри. Со тоа што ќе имаме снимено извикувачки, повикувачки и пароли кои што се упатени и до самите луѓе, но и до владата која што мора конечно да ја одземе концесијата и да стави навистина крај на оваа голгота која што ја поминуваме сиве овие две години.